Состојбата со човечки ресурси во судовите и во јавните обвинителства е многу посериозна од она што наведом изгледа, особено доколку имаме предвид дека за период од само 5 години судовите изгубиле 1/4 од судиите, што доколку го имаме предвид овој податок, сосема очекувано е доколку за некоја деценија од сега бројот на судии кои што работат во судовите ќе биде толку многу мал што едноставно системот нема да може да функционира и ќе колабира. Недостигот на човечки ресурси во јавните обвинителства не е толку сериозен, иако и таму имаме, таму се бележи намалување во број на јавни обвинители, меѓутоа проблемот кај јавните обвинителства е многу поголем во поглед на недостигот на останатите вработени кои што се дел од јавно обвинителската служба.